Подгответе се за бизнис раст со е-трговија. Во оваа сала се наоѓаат клучните фигури од оваа област. Околу вас се наоѓаат над 400 луѓе. Лица. Најава за најавувачот, кој што ќе го најави следниот најавувач, кој што ќе ги најави сите останати. Добре, тоа се други луѓе ќе дојдат. Нема потреба, само спушти цена, полека, спушти цена. Кој ќе те слуша тебе? Секако, терај ги тие обмани, поли. Абе, што се сега? Он ваучер од Спорт М. Ајде да го најдеме да видиме. Сите проверете под вашето седиште дали некаде е вашиот купон. Вие тука во првиот ред не мора да проверете. Исто и вие од страните, никој ненормален не би го ставил, мислам, по страната. Тоа според мене, гарант, еве, не знам, само кажи. Го најдовме ли? Кај е? Ај, за многу години! Ај, со лесно е некој, ај. Ај. Ти си најверојатно единствената што ќе си отидеш со нешто, буквално со нешто. Сите други со знаење, искуство, контакти. Наравен секретар на АЕТМ да дојде и да ве поздрави. Повелете. Убаво е да ве гледаме тука. Почитувана министер, директор на Царинска управа Ѓоко Танасовски, почитувана директорка на Мастеркард Бугарија Македонија Вања Манова. Почитувани спонзори, партнери, поддржувачи, говорници на оваа конференција, почитувани членови на АЕТМ, почитувани медиуми, почитувани присутни. Добре дојдовте на втората по ред конференција за е-трговија во Република Северна Македонија. Партнер до Хасел и Халкбанк како златни партнери, Тинекс и Спортем како силвер партнери, Адвокатска канцеларија Тошиќ и Јефтиќ, Нептун, Екологистик, Ајстайл, Евролинк, Серафимов Груп, Тиго МК и Емвојс како бронзени партнери, како и на сите партнери и поддржувачи кои дадоа за ваквиот пријатен амбиент, Дабл 3 by Хилтон Скопје, кои се домаќин на оваа конференција, ја изгради Асоцијацијата за е-трговија на нивото кое е денес и ги постави темелите на втората конференција, создавајќи ваква квалитетна агенда, од која јас верувам дека денес сите нешто многу ново ќе научиме. Почитувани присутни, драги пријатели, оваа година и ќе ви посакам да уживате во овој прекрасен ден, да научите нови работи, да креирате нови меѓусебни познанства. Сега сакам да ја повикам токму Нина Ангеловска, најголемиот виновник за целосниот концепт и креирањето на агендата за овогодишната конференција за е-трговија да се обрати. Ви благодарам. Почитувани супергерои, основачи на бизниси во е-трговија, почитувани пријатели, почитувани медиуми, почитувани гости, ми претставува големо е мал збор, колкаво задоволство ми претставува да ви се обратам денеска тука. Затоа што знаете дека јас ја живеам буквално електронската трговија веќе во изминатите 10 години. И може да кажам дека ја живеам од 2011 година, кога во извештаите на Народната банка на Република Македонија се појавуваше како вредност на трансакции остварени преку персонален компјутер. И овој износ, ако тогаш изнесуваше 930.000 евра во вредност на трансакции остварени преку персонален компјутер, денес вредноста на е-трговијата во 2018 година изнесуваше 134 милиони евра. Толкав е патот на растот кој што го следам и директно учествував во нејзиниот развој. Асоцијацијата за електронска трговија беше формирана пред 2 години, точно со продолжување на мисијата за да креираме поголем раст, да ги елиминираме бариерите, да влијаеме на институциите во промените и можам да кажам дека до сега во изминатиот период имавме одлична соработка и со Царинската управа, и благодарам, и со Министерството за информатичко општество и со Фондот за иновации, а сега веќе од оваа страна верувам дека уште подобра соработка ќе имаме и дека заедно ќе придонесеме за растот и развојот и секако ќе бидеме отворени да ги слушаме иницијативите кои што сите вие денес тука ги имате. Кога зборувам за иницијативи, ве охрабрувам сите да бидете проактивни, да туркате институциите, да ги извојувате вашите пречки и предизвици кои што се соочувате, затоа што само преку партнерство и заеднички сили можеме заеднички да придонесеме за растот на индустријата. Но покрај партнерство, прогресот секако зависи и најмногу од сите нас, односно од луѓето.